По реакциите на родителите за фрагментите во наставната единица Образование и животните шанси во книгата по социологија за втора година гимназија, до 9.21 пристигнаа неколку подцртани спорни делови и од други наставни единици. Професорот едно средно училиште кој не сакаше да зборува јавно ги испрати овие фрагменти од лекцијата «Население и екологија» од учебникот по социологија за втора година, каде реагираше дека текстот представува навреда за албанците. Според него во овој учебник се учи дека наталитетот во Македонија не треба да се зголемува самото албанската, турската и румската заедница и дека овие заедници поради нивниот менталитет и ниското образование учествуваат со најголем процент во наталитетот на државата. За истиот учебник и порано имаше реакција во јавноста за тоа како родителите ги учат своите деца за живот. Во неа пишува: Социологот Али Пајазити смета дека учениците треба да учат за еднаквост во општеството. Станува збор за учебник кој не е соодветен за да им се понуди на учениците, бидејќи ги зацврствува предрасудите и стереотипите и на тој начин создава комплекси за себе и за другите. Во образовниот систем сите треба да бидат рамноправни, а не да учат за тоа каде им е местото во општеството. Овие комисии треба да имаат квалитетни уредници и рецензенти која познаваат оваа тема, субјектот кој се третира во книгата, колку толку и трите автори на учебникот. Од Министерството за образование не дадоа одговор на прашањето дали е уредена несоодветната содржина на учебникот и дали ќе се разгледа или промени. Авторите на учебникот Неуко Стојановски, Милена Ѓуровска и Зоран Матевски реагираа и рекоа дека земените примери се представени на негативен начин. Тие велат дека во темата образование и животните шанси пишувале за проблемот на неравноправноста во образованието. Тие реагираа и за деловите од лекцијата население и екологија, за која рекоа дека го представиле семејството и некогашната жена со своите непланирани раѓања и дека не гледаа дискриминација.